Еден од најопасните острови во светот, каде пристапот на луѓето е строго забранет. Кристално чистата вода, бујните дождовни шуми и оддалеченоста на островот Кеимада Гранде, веднаш до брегот на Сао Пауло во Бразил, на прв поглед изгледаат привлечно. Сепак, само мал број војници и научници добиваат дозвола секоја година да го посетат најсмртоносниот остров во светот, кој е забранет за посети од 20-тите години на минатиот век. Релативно малиот остров, долг 1,5 километри и широк само 500 метри, е дом на смртоносни змии, златната копиеста отровница, една од најопасните во светот. Познат како остров на змиите, овој мал остров се смета за најопасно место на планетата токму поради овој вид што живее исклучиво таму. Отровот на златната копиеста змија е пет пати посилен од оние на нивните копнени роднини и можат да убијат човек за помалку од еден час. Нивниот отров предизвикува низа морничави симптоми, од откажување на бубрези до внатрешно крварење и распаѓање на ткивата. Во некои случаи буквално може да го стопи човечкото месо. Само неколку научници кои ги проучуваат овие змии имаат дозвола да го посетат островот секоја година, како и повремено на бразилската морнарица, која се грижи за независен светилник изграден на островот во 1909 година.